Бектешина поправен пред колегите министри. Премиерот Ковачевски најави дека министерот за економија ќе ја соберел целата документација за рудникот Иловица и детално ќе ги информирал министрите за спорните концесии на следната седница на влада. Дали е точно дека Бектеши ги излажал министрите за одлуката на управен дека владата е задолжена да ги спои концесиите и дали ќе се побара одговорност од него, за сега не е познато. Се работи за голем број на судски одлуки, од кои што дел се во корист на странскиот инвеститор, кој што ги има во тоа време добиено концесиите, и Министерството за економија, согласно со тие одлуки кои што се носени на судовите, ќе мора да дојдат на следната седница на влада и да ги презентираат сите одлуки. Она што е интенција на владата е прво, било која одлука во делот на отворање на рудник да биде во согласност со очекувањата на граѓаните. Од ВМРО ДПМН е побараа Ковачевски да го разреши Бектеши. Пратеникот Антонио Милошовски пак во Facebook статус прашува дали и Ковачевски се чувствува измамено и како тој гласал и дали ќе има некаква одговорност за министерот за економија. Дали министрите кои изјавија дека измамени гласале за одлуки или јавниот обвинител по службена должност ќе побара кривична одговорност за министерот Бектеши? Дали премиерот Ковачевски бил на седница, како гласал и дали тој се чувствува измамен од министерот Бектеши? Исто како Спасовски, Петровска и Шукова. Петровска, Шукова и Спасовски за порталот Ирала изјавија дека не им било прецизирано дека со одлуката на управен суд владата не е задолжена да ги спои концесиите. Всушност управен по трет пат одлучувал за овој предмет и пресудил да се поништи одлуката за раскинување на концесијата од 2019, но спојувањето на концесиите воопшто не било дел од одлуката, пишува Ирала, како што Министерството за економија претходно презентирало пред министрите на владина седница, пошто тие гласале за дополнителната точка на дневниот ред која токму Министерот за економија ја предложил. Од Министерството за економија тврдат, Бектеши не лаже. Според пресудата на Управниот суд од 31.3.2020 година, барањето за спојување на двете концесии од административна природа представува претходно прашање. Рушејќи го аргументот на владата за едностранен раскин на договорот за концесија, односно решението со кое се одбива барањето за дозвола, Управниот суд сега практично ја задолжи владата да одлучува по претходното прашање, односно барањето на инвеститорот за спојување на двете концесии. Ова барање од страна на инвеститорот било поднесено уште на 28 јануари 2016 година до Министерството за економија. Инаку, жителите од Струмичко јасно на 35-ти протест поред укажаа дека се против отворање на рудникот за злато и бакар во Иловица Штука. На протестот се појавија и министерките за животна средина и труд и социјална политика, а организаторите во знак на револт ја запалија и одлуката за спојување на двете концесии.